Прво се надам дека Цивил ќе има можности да го следи објективно изборниот процес и навремено да информира и да реагира за сите можни нерегуларности што ќе се појават во текот на целата изборна кампања и се разбира на самиот дел на гласање кога ќе се гласа, кога граѓаните ќе одлучуваат. Затоа што ние сите проценуваме дека овие избори практично ќе бидат да се биде или не, дали и натаму ќе бидеме во една тешка криза или пак ќе се создадат услови за промени и за развивање на демократските процеси во Република Македонија. Меѓу тоа, баш сакам неколку работи околу тоа да кажам, дека прво, мислам дека лидерите на четирите политички партии кои што беа вклучени во пражинскиот процес, мислам дека тие, ако не сите, барам 20-та лидери, Никола Груевски и Али Ахмети, носат одговорност за вкупните состојби, били се генератори на кризата во Република Македонија. Но независно од тоа, сите четворица не пројавија демократски капацитет. Прво, да создадат услови да се демонтира еднопартискиот систем во Република Македонија, затоа што и покрај сите усилби, заложби, Македонија да биде една изборна единица, која што при што парламентот ќе беше реален одраз на волјата на определбата на граѓаните, тоа они не го направија, сметајќи дека на тој начин ќе имат монопол и натому дали една или друга или две по две заедно ќе продолжат да владеат. Мислам дека тоа е круцијална грешка што се направи во старт во овие пражински договори. Втора работа, при подготовката на изборниот законник, за кој што во парламентот немавме можност ние многу да расправаме, уште помалку со амандмани да реагираме, направија да имат овие четири партии пренос во сите, од сите аспекти. Прво, во законот обезбедија доминантно медиумско представување. Не знам, 80% и така натаму. Второ, дури при жребувањето, тие обезбедија да бидат на првите четири места на избирачката лист, и мислам дека сите други натаму, ние имаме среќа да го извлечеме бројот 5, така да пети сме порит, но независно тоа, сите други бевме ставени во втора категорија. Мислам, тие се абсурди, неприфатливи за едно општество, ако сакаме да се третираме како демократско општество. Сигурно дека има и други недостатоци, само да ви посочам, тие се договориле, веројатно владеачките партии со сите агенции што имат рекламен простор за билборд или не знам што друго. Ги дигнале цените 800 евра еден билборд, плюс обработка на материалите, вклучително данок и така натаму. Тоа значи дека сите партии што немаат пари, треба се повлечат и тогаш кога ќе останат не поделени по партиите, да можат владеачките партии бесплатно да ги користат. Јас не верам дека може агенција, фирма да бара унепред да плати ВМРО ДПМН за да истапне билборд. Не може да помислат да барат пари унапред, камо ли нешто друго, а сите други партии морате да платите, не знам, веднаш и така натаму. Тоа се сега само показатели за демократскиот капацитет на лидерите кои што преговараа. Нагласувам, не сакам да ги ставам сите во исти кош, затоа што генератори на кризата најголема одговорност носат Никола Груевски и Али Ахмети. Но не сакам да ја амнестирам опозицијата, затоа што ние 10-11 години немаме силна опозиција која што критички ќе ги обсервира сите работи или со поизострен вид ќе ги чита сите работи што се случуваат и во парламент и пошироко во државата. Така да дел носи одговорност и опозицијата. Опозицијата може би е зајакната, засилена последните две години и со можноста да презентира така наречените политички бомби, но и со вклучувањето на голем број на субјекти. И сигурно дека најголем придонес на сите овие состојби да се менуваат имат медиумите, но и невладениот сектор кој што во изминатиот период беше, мислам дека, најсилен субјект на
раздвижување на процесите во Република Македонија, од студентските движења, средношколски, вклучително и сите оние невладени, 80 или колку се, секој што се вклучија и во протестите, посебно кога донесе Ѓорги Иванов одлуката за аболисирање на 56 носители на високи државни партиски позиции, се разбери нивни соработници да ја амнестира одговорноста. Значи, главниот абсурд, со тоа ќе завршаме, тоа што аболицирани, амнестирани носители на високи државни функции, тие сега повторно се на листите или па носител на листа да биде. Не се респектират ни фактите, ни аргументите, те и понатаму сакат да учествува во изборниот процес и евентуално, ако успеат, со изборите да го покријат криминалот, корупцијата или грабежот, вклучително и тие 6000 млади и креативни способни кадри што се иселија од Република Македонија. Значи, да го покријат криминалот со избори, што мислам дека апсолутно тоа не може да се случи, затоа што има развижување кај граѓаните и се очекуваат промени да се случат на 11 декември. Завршувам. Значи, очекувам на 11 октомври со сите можни проби на кои што укажа предходните говорници, дека сепак волјата на граѓаните ќе биде да се случат промени како основа за стабилизација пред се на државата и просперитет и економски развој. Благодарам.